Почитувани сограѓани, поминува половина од мандатот на локалната власт на СДСМ во Струмица, која со општината управува 15 години, а со државната власт веќе 3 години. И сите можеме да видиме дека повеќето од проектите кои се ветени не се ниту почнати. Во делот од програмата за спорт и рекреација, градоначалникот на младите струмичани им ветуваше, но не реализира. Обнова на постојните фудбалски игралишта во населените места каде што активно се спортува, потоа нови справи на трим патеката, нови игралишта со повеќе намени и игралишта со вештачка трева изградени веднаш до општинското. Делот од програмата за спортот во засилена соработка со Државната агенција за млади и спорт имаше амбициозен и помалку романтичен наслов: „Подобар спорт, подобар живот“. Но она што изненадува непријатно е дека дури и она што е направено не се одржува. Имено, ова лето можевме да видиме до кој степен се запуштени постојните терени за рекреација во градот и во населените места. Колку е лоша состојбата со велосипедската патека може да види секој, а колку се оштетени, а не се поправени ниту обновени детските игралишта, обраснати со трева без соодветно одржување на хигиена. Денешните млади се сеќаваат на детскиот град во Струмица, кој исчезна како приказна од бајките. Да потсетиме дека струмичани досега придонесоа многу за спортското промовирање на нацијата пред целиот свет и заслужуваме Струмица да има пристојни услови за спорт и рекреација. На крај, нема да прашаме каде се ветените монтажни трибини и други пропратни елементи, оти е очигледно дека амбициозниот филм „Подобар спорт, подобар живот“ нема да го гледаме во Струмица, барем не во годините од мандатот на СДСМ.